На бројот кога ќе ѕвоните за реклами, она ви се јавува. Па нема волја. Ова како се вика? Клјуканци. Клјуканци со тартуфи има. Не ми се верува. Subject lost, нормално, lost, покрај вакви згодни дами, како да ме снима мене, како да ме прати мене камерата. Па нема волја. Дечки, објаснување на моменталната ситуација. Ние сме со летни гуми, не ми се верува. Ќе морам уште еден. Доаѓа шофер со џип, со зимски гуми, тој да ме земе. Не ми се верува, чекај да видам. Што е ова, дечки? Па нема волја, не ми се верува. Yeah, а на бит да прави тензија. Дечки, добро ви утро. Денеска сме понеделник, 29-ти, ако не се лажам. Чекај. Не, 28. Танкела ја знаете, така? А види, многу е убаво вака да се разбудиш и да ти пуштат нешто, ти стигна пратката. Знаете шо? Од среда, односно од 1 октомври, пак го фаќаме пат. Среда идеме за Београд, а у Београд кога ќе стигнеме ќе ви откријам каде после идеме на друго место. Многу интересен влог ќе биде и ова, сигурно и овој ќе биде во два дела, дека идеме на патување. Сега идеме стварно да одмориме, дечки. Ајде. Иначе ова е PR пакет од Еликсир. Знам дека нормално требаше да им дадам информации, па да видиме што има внатре. Многу е убаво вака да се започнува видео со пакетче си отвараш, види, има прича. Дај прво да се огрдиме вака со хималајскава сол и со водава. Како да си се измачал у море и да си црпна вака у плиткото и да си црпна вака со чаша и да го пиеш тоа. Е, така, гадното помина, сега да видиме убавото. Има вакви. Види, ама е убаво напишано. Драг Томи, заедно со Prada Beauty and Luna Rose Ocean, те каниме да ги надминеш границите и да отвориш нови хоризонти. Се што ќе замислиш е можно. Со љубов, Еликсир. Дечки, фала ви многу. Поракава е баш за во овој момент и за овој дел од мојот живот. Фала ви. Како да сте знаеле? Prada Ocean. Пратете, другари. Remove before use. Е, фала ти. Чекај, како прават вака? Чекај. Пошто ги имаме двете. Кажи кој? Кажи како се таму, а ќе сме во Дечки, добре дојовте у новиот влог на каналот на Томски. Subject Lost, нормално, Lost, покрај вакви згодни дами, како да ме снима мене, како да ме прати мене камерата. Снимаме реклама за Мед Студио. Ај поздрав, ќе гледате behind the scene, ќе гледате рекламата у влогот и утре идеме на патување, се враќаме на трети, на четврти пак идеме на патување, значи влогов ќе е хаос. Луѓе ме умреа, луѓе. Нема поубаво. Ќе оставиме долу у дескрипција за благодарност за снимањето на овој дел што ќе трае 15 секунди у влогот. Нема проблем. Не, да 35. И да знаам. Да снимаме, ве молам, не ме замарајте, секретарката кажа дека треба да снимам. Да, ќе ви се јави после. Да. На бројот кога ќе ѕвоните за реклами, она ви се јавува, така да побрзајте, цената е покачена и се гледаме. Да дадеме објаснување каде сме и што сме, така? Дечки, добар ви ден, денеска сме 1 октомври, среда. Еј, пак сме на патување, не сме дома. Моментално сме во Београд. Прво да ви направиме рум тур. Дали може? Нормално дека може. топче. Па да идеме да кцнеме нешто. И дека немаме многу време, има едно 2 сати. Ова е салатата со бифче, не знам што беше, го немаме ниту. Дуња обавезно. И еве го погледот, убаво. Next step, чекаме да ме земат од хотел и идеме на состанок, идеме на ручек. Бурата, триколоре. Ова како се вика? Љуканци со тартуфи има. Љуканци со тартуфи има и Има се може, се Александре. И ова не знам што е. Лазања. Лазања. А јесте, нешто е розо. Е, ово е спектакл изгледа. Gluten free. Ба. Океј. И тоа ти е таа блогерска камера, јел? Да, да. Дечки, знаете што е најбитно кога патувате или кога сте дома? Да направите првата работа од сабајле. Така. А што е првата работа, првата мисија да завршите од сабајле? Да го наместите креветот. Е, сега сме спремни да идеме. Водата, ова. Outfit check. Добро, сега за ташнава не замерувајте. Ама еве го. На калдеру. А, вецето. Добро. Денеска е нов ден. Идеме на ново место. Ми паднавте малку, извинете. Ај, чао. Yeah, а на би да прави тензија, цела душа на ти земја. У очи гледам има хемија, но ти си од Сега може да ви покажам за што се работи. Ljudi, malo se možda sačekamo, čekamo još jedan par iz Crne Gore i jedan kolega iz Srbije. Za 10 minuta stiže. Собава е преубава, ништо нема да ви покажам, чекај да не едам, ништо нема да ви покажам, бидејќи сабајле ќе ви покажам. Не знаете у каков апартман сум. Тоест, местоположбава на апартманов каде. Иначе сме у хотел Рамондо у Ртањ, на Ртањ, како и да е. Нога ко за ревија, крши срца не бира. У мојата галерија, ти си бом, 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 бом. Се лави, само оди се лави. Касно бараш причина, да сме едно ти и ја, само ти. Не ми даваш ми. Види. Дечки, добро утро. Идеме рум тур да ви направам. Ајде. Значи, влагаш, имаш ова за место за седење, плакарче, прво влагаме у тоалетот. Е, еве сум ја, поздрав. Е, топ све ова, тач-мач све, гле. Добро, овде бањарките и сега идеме ваму. Овдека, шо овдека, кафенце, мафенце, све, биро или работна маса, кревет со 1000 перници кои што сакам ја. Тоест не се 1000, 4, 2, 6. Телевизорче и сега идеме дневни боравак. И тоа е. Друг телевизор ова. Кажете ми дали сте спремни. Прати. Ова е, из цела соба е убава све, ама ова е најјакиот дел од собата. Ајде. Шо кажав за снимка? Дечки, видиме ви се панела. Шо ќе кажете? Само босо. Види колку има наврнато снег. Цел прст. Знаете зашто го правам ова? Ем е за здравје добро, ем е барам дискомфорт. Не знам како да се организирам сега со камерава, ќе се натопи, ќе едно, ќе друго, леле, ладно е камен, дечки. Ама шо да правиме? Кажав. Чекај да не се утепам по скалја. Опа. I wanna break free. I wanna break free. I wanna break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've gotta break free. God knows, God knows. Леле, колку снег има. Идем вака, преку шампот, ќе ја ставиме камерата и таму ќе влеземе, за да не врне снег. Каже. For the first time. And this time I know it's for real. I've fallen in love, yeah. God knows, Чекај. God knows I've fallen in love. Чекај да, с пауза морам да стиснам. Дечки, не ми се верува, чекај да видам. Еј, само што скокнав, а не се снимало, ќе морам уште еднаш. Let's go. А колку пати изгубив сѐ, вратив дупло успев, сертификати, VVS и дијаманти, Еверест. И дали е судбина, сега секој знае за нас. Низ сѐ што поминав, само Бог знае, знам и јас. А колку пати изгубив сѐ, па вратив дупло успев, сертификати, VVS и дијаманти, Еверест. И дали е судбина, сега секој знае за нас. Низ сѐ што поминав, само Бог знае, знам и јас. Вау, немам контрола за тоа што следи, па натрупав пари у сѐ. Цел живот борба, а сега со брат Леле, како бориме, дечки. Сањав за ова, у новата кола си запалив магичен свет. Целиот накид го ставив на мене да флексам и запалив сѐ. Знам го сакаш мојот трон, но си толку монотон. Пари нови пронто, легнати на конто. Видов мрак, сега свети врат, скапо е времето на мојот сат. А колку пати изгубив сѐ, па вратив дупло успев, сертификати, VVS. Леле, како не се снимаше на првиот пат кога се бањав и на искачањето, паднав пак. Како не сум пуштил да се снима, ќе се утепам. VVS и дијаманти, Еверест. И дали е судбина, сега секој знае за нас. Низ сѐ што поминав, само Бог знае, знам и јас. Од мали во ова сме day and night. Мислат сум локо. Многу се молат да биде крај, но иде добро. Не си ни видел таков сјај ко ова око. Не си ни замислил таков крај, ти кидна возот. Ана ме вади од стрес, стрес, паѓа Маноло и Ермес. Живот ме става на тест, тест, сипам за рани до несвест. Купив чејн ко овој живот нелесен. Исто како плати 10. А колку пати изгубив сѐ, па вратив дупло успев, сертификати, VVS. Сега не знаете? И дали е судбина, сега Сега не знаете колку сум среќен дека тоа што кажав, тоа го направив. Нема бој да ги стоплам нозете се. Сертификати, VVS и дијаманти, Дечки, цело тело е црвено. Многу убаво. Не знаете колку е јако чувството. Значи, треба пополека да се пробува. Чекај да исушам коса. Немам одамна правено криобања, односно ice bath. Дечки, објаснување на моменталната ситуација. Снег врне премногу. Еве. Ние сме со летни гуми. Таман се очекиравме од собата. Нема идење. Бидејќи не може. Камиони се заглавени на патот. Еве. и назад. Но јас сабајле у 9 морам да сум на аеродром. Сега што е работава? Доаѓа шофер од Београд со џип, со зимски гуми, тој да ме земе, ај ќе ви кажам у соба да се вратам. Еве препораки за сауна, чекај. Значи, финска сауна. Ги исфрла токсините, ја подобрува циркулацијата, го јаче имуниот систем, го ослободува телото од напнатост, потребно е телото да биде чисто и суво, да не влагате со накит, ја влегов со ланче. All I wanna say is that they don't really care about us. Enough is enough of this garbage. Okay. All right. All right. All right. All right. Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Situation, aggravation, everybody, allegation, in the suit, on the news, everybody dog food. Bang, bang, shot dead, everybody's gone bad. All I wanna say is that they don't really care about us. Ова е најјакото нешто. Сега ќе ви кажам што е работата. Немој да го правите ова вие и немој да го правите одма од прва. Ја имам долгогодишно искуство во ова и сум идел постепено, постепено. Се упарнава копатило, температура до 40, чекај. Температура до 43 степени, влажност 100, боравка 20 минути, јас седев 15, влагам у сауна и цело тако со вода го истурам, да биде највисока температура. Овдека у парнава бања идам и два пати, чекај, два пати прскам со вода, се додека не се направи лисици да бркаш внатре, видовте како беше. Е, ништо не се гледа. Не може. Два пати и од таму со ладна кофа драгава. Многу јако. Многу јако, дечки. Значи, колку што сакам у ладно да влезам, така сакам и у топло. Ја утре во 9 часот треба да сум на аеродром, идеме на друго патување, да не ви кажам сеа, почекајте, не знам, 5 минути, 10 максимум, ќе трае ова. И, а мене ми е еден ден. Сум на друго патување и морам да бидам на аеродром. Е, сега организирано до офроуд џип да дојдат од Белград, да ме земат, да може да ме однесат у Скопје, за да стигнам на аеродром. Тоа е планот. Ај, поздрав. On the news, everybody dog food. Black man, black male, throw the brother in jail. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. And tell me, whatever become of my rights? Am I invisible 'cause you ignore me? Your proclamation promised me free liberty now. I'm tired of being a victim of shame. До врат. Вака да се исправиш, поздрав голем до Џарко. With a bad name. I can't believe this is the land from which I came. Прати поглед позади. You know I really do hate to say it. The government don't wanna see. But if Roosevelt was living, he wouldn't let this be. No, no. Skinhead, deadhead, everybody gone bad.